Каква е состојбата со дијабетесот на подрачјето на општина Велес? Состојбата со дијабетесот на подрачјето на општина Велес е, моментално имаме околу 6000 регистрирани дијабетичари на ова подрачје, но се смета дека бројката изнесува двојно поголема со нерегистрирани случаи на дијабетес. Дали тоа е изразено кај помладата генерација, генерациите на средна возраст или можеби повозрасните наши сограѓани? Така, најчесто дијабетесот се јавува кај повозрасните граѓани, но во последно време зазема се поголем замав, со тоа што и младите и дури и малечки пациенти имаме со дијабетес, поради начинот на живот, поради стресот? Стресот, секако, поради влијанието на околината и општеството, сето тоа си има голем придонес при создавање на оваа болест. Ќе биде тоа цел на работата на комисијата, како да се зголеми превенцијата? Па, комисијата, дел од целите ќе биде и превенција на дијабетесот и на повеќе хронични заболувања.